Добра ви вечер и добре дојдовте. Започнува саботното издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва нашата седумка, драги мои, изнесува над 39 милиони денари, а тоа претворено во евра над 634.000 евра. Доколку сте ги уплатиле своите седум среќни броеви, останете со нас до самиот крај да видиме што ќе ни донесе ова најново издание од играта на среќа Лото 7. Но пред да започне извлекувањето, да си ги поздравам и членовите на комисијата. Добро вечер за вас, добре ни дојдовте. Како сте вечерва? О, супер сме. Така, Елизабета Лотич Микулец е во улога на председател. Бети, во името на комисијата, повели, обрати се до сите што не следат. Го имаме ли она зелено светло за старт, дали сѐ во најдобар ред? Извлекувањето може да започне, сѐ е во најдобар ред. Така, ви благодарам многу, ве оставам одблизу да ги проследите вечерашните игри, Лото 7 и Џокер, се разбира. А вие во својот дом или каде и да сте во овој миг, останете со нас до самиот крај. И можеме сите заедно да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 80-то коло по ред е 4 821 540 денари. Има одиграно 160.718 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2 410 770 денари и фондот за седумка над 39 280 000 денари. Топчињата може да паднат во секој миг. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде, започнуваме. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број, а ова најново лото издание го стартуваме со бројот. Ќе дознаеме за кратко. Запишете го бројот. 29. Го извлековме бројот 29. Одиме понатаму, на ред е следниот лото број. Следниот извлечен број е бројот 33. Го извлековме бројот 33, 29 па 33. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние го очекуваме третиот број. Следниот извлечен број е бројот 34. Го извлековме бројот 34. 29, 33, 34. Одиме понатаму. Следниот број е бројот 6. Го извлековме бројот 6 и овој број ни донесе добитници со четири погодоци, 44 четворки, 300 денари изнесува оваа добивка, но доколку го извлечеме црвеното топче, тогаш ќе имаме дупли суми на добивки. Во меѓувреме го извлековме следниот број, тоа е бројот 3. Заокружете го бројот 3 и овој број ни донесе три петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Го имаме и следниот број, тоа е бројот 13, најчесто извлекуван број во Лото 7. 13. Се зголемија добивките со четири и пет погодоци, шестка нема. Играме за добивка со шест погодоци, со оглед на тоа што ја пропуштаме шансата за седумка. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 27, и со овој број го завршуваме вечерашното лото извлекување и овој број, драги мои, ни донесе една шестка. Многу добивки со пет и со четири погодоци. Добра шестка, над 500.000 денари. Ова се извлечените броеви: 29, 33, 34, 6, 3, 13 и бројот 27. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 3, 6, 13, 27, 29, 33 и бројот 34. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва, додека траеше извлекувањето, сите видовме дека имавме една шестка вредна 529.551 денар. Со пет погодоци имаме 139 добивки со вредност од 2540 денари и со четири погодоци имаме 2152 добивки со вредност од 300 денари. Веќе во следното коло играте за седумка вредна над 39 милиони 800 илјади денари. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, една шеска вредна над 500 илјади денари. Ќе ја искористам приликата да честитам на овој наш среќен добитник. Не заборавајте веќе во понеделник да не контактирате и да дојдете во нашите простори за да ја потврдиме и исплатиме оваа добивка, оваа супер шеска. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе проследиме еден прилог. Ќе дознаете во чии раце замина најновиот автомобил Hyundai Bayon. Можам само да ви кажам дека новото возило на Hyundai ќе се вози низ улиците во Неготино. Жаклина Јанчева е среќната добитничка. Ајде, да го проследиме прилогот. Се наоѓам пред салонот на Hyundai во Скопје, а до мене е новата среќна добитничка на главната премија од Инстант Лото 7 по 7. Честитки за Жаклина Јанчева од Неготино. Благодарам. Повели, ова се клучевите. Жаклина, ајде да навратиме малку на оној среќен ден кога го изгреба среќниот лоз. Кога се случи тоа и од кое продажно место е купен лозот? Тоа се случи, беше среда, од продажното место Чоко Нац и Така. Колку лоза купивте дента? Купив три лоза, еден беше 7 по 7, Добро. еден урбан стил и еден бинго. Најпрво го изгребав 7 по 7 и беше добитно. Што помисливте во моментот кога видовте дека сте добитник на премијата? Во моментот бев многу возбудена, среќна во исто време, но веднаш се вратив во продажното место од каде што го купив да ми го потврдат тоа. И откако ми потврдија, ја сликав грепката и ја испратив на мојот сопруг и на моите ќерки. Што ви кажа сопругот и ќерките? Па беа пресреќни. Така? Возбудени. Да, прво не им се веруваше, ама потоа кога ја видоа грепката поверуваа. Имате ли некоја порака до сите оние кои што не следат и сакаат да станат добитници на ваква премија? Што им порачувате вие како добитник на Hyundai Bayon? Да, почитувани гледачи, играјте ги игрите на Државна лотарија на Македонија, затоа што можеби токму таму се наоѓа вашата среќа. Поздрав упатуваме до Жаклина Јанчева од Неготино, таа е најновата добитничка на главната премија од Инстант Лозот 7 по 7. Знаете дека овој лоз ви дава шанса да станете добитник на прекрасен автомобил Hyundai Bayon или пак Hyundai Tucson. Затоа предизвикајте ја среќата, пробајте си ја среќата нормално со оваа најнова инстант игра, побарајте го својот среќен инстант лоз во најблиското продажно место на Државна лотарија. 7 по 7. Одлична шанса за нов автомобил. А исто така сакам да ве потсетам и на најновиот инстант лоз, Урбан Стил, лоз кој што ви дава можност да освоите електричен мотор. Во прашање се дури 100 електрични мотори. Ние веќе ги имавме и првите тројца добитници на електричен мотор, така што во игра остануваат уште 97 вакви фантастични премии, така што ете можете и да ја предизвикате среќата токму и со оваа најнова инстант игра од Државна лотарија. Верувајте во среќата и бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. А ние пополека стигнавме и до втората игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни, затоа што одиме со краток џингл, а потоа можеме да го стартуваме и Џокер извлекувањето. Така, сѐ е подготвено, но најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата е 560.160 денари. Фондот на добивки е 280.080 денари, а вечерва знаете дека нашата Џокер премија изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата може да паднат токму сега. Џокер пријатели, ви посакувам среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви и што ќе ни донесат истите. Дали ќе славиме за Џокер премија вредна од 1 милион денари. Извлекувањето заврши, а ова се броевите. За почеток запишете го бројот 7. Вториот број на џокерот е бројот 6. Третиот број е бројот 3. Четвртиот број е бројот 3. Претпоследниот број е бројот 7. И последниот број е бројот 6. 763376. Вака гласи вечерашната џокер комбинација. 763376. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај и пополека да привршуваме. Што ни донесоа броевите што ги извлековме? Имаме вечерва една четворка вредна 37.056 денари. Со три погодоци имаме 33 добивки со вредност од 1123 денари. Со два погодока имаме 346 добивки со вредност од 107 денари и со еден погодок имаме 3160 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува 1 милион денари. Сума гарантирана од Државна лотарија. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите се разбира ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Бидете со нас секоја среда и сабота во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Се гледаме идниот пат. Чао, чао!